скопјени се чудни луѓе. Живеат на изгор лето и кочан зима. И веројатно оттаму имаат своје специфично доживување за случувањето околу себе. Вчера баш ме сретнул еден стар пријател од Пајкомало и ми вика: Сашо, дали знаеш дека овој господин Ташњаревиќ маме еба на све? Кој? Кој? Абе, господин Ташњаревиќ, бе Сашо, овој Ташњаревиќ, порано го имаше само на фудбал кога судијата судеше пенал што никој не го гледа, ама сега ги опфати сите судии, и од општински, и апелационен, преку врховен и уставен суд. И во управен суд го има. Абе, лом напреј, Ташњаревиќ, бе, никој ништо не му може. Се газат луѓе на пешачки, се силуваат и тепат жени, се менува име на држава, се краде, се лаже. Све та урбана мафија, никој ништо не им може на криминалците. Погоди, зошто? Е, ја викам, зошто, бе, човек? Абе, затоа што другари ме господин Ташњаревиќ, бе, Сашо. Господинот се решава у корист на криминалот и дуците. Абе, тој Ташњаревиќ да не е србин, му викам, а? Србин да не е тој? Не, бе, вика, каков србин, бе. Абе, во Скопје е познат као таков, ама го знаат и као Ташнари, Ташнарев, Ташнарковски, Ташнаридис, Ташнев и уште како не. А има, бе, му викам, тој нешто име, викам, вако, оригинал. Како не, бе, вика, име. Колку сагаш има имења, ко мексиканеце. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Диаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Ау, викам, значи он е главен за себе. Па со кој се дружи, бе? Абе, вика дека со премиери возел мотор, со доктори играл карти у Хонг Конг, со министри јадел буреку три сабајле, со зелени политичари местел тендери, с уставни судии мочал у ист писуар, наречен Македонија, со тајкуни купувал плацови, со вратари делел кеш, со пратеници седел у бункер додека размислувале за европската иднина на земјава. Ташњаревиќ, има ли, бе, викам, фамилија, а? Да му оно јам фамилијата, бе, тој бил чудо, бе. Има, има, вика, има, кај него у фамилија се тораа станови, тораа дуќани, нешо ситни деца има у Мерцедеси и Бенвиња, ама има и неколку братучетки, мислам, актерки кои се сдружени онака за снимање. А мислиш медицински сестри за плуќа снимање? Па не се а баш за плуќа, малку, мал се подоле од плуќа, не знам, две педи подале од плуќа. Ама пак е со тест за плуќа, се дува, се снима и после пациентот му се јавува на господинот Ташњаревиќ да му ја наполни торбата, нели? Нешто као коледа, ама за плюс 18. И што да правиме сега, има ли чаре за тој Ташњаревиќ? Има, вика другар, има чаре. Да се оцелиме сите во Шведска, во Данска, во Норвешка. Таму е ладно, таму му е ладно у ствари на него, тој не смее да дојде, затоа младиве сите таму си отидоа. Чекај, му викам, па нели ние сме северна, како кај нас вирае тој Ташњаревиќ кој е ладно? Види, ние не сме на ладно како нив, ние сме само оладени у глаите. Ај, чао, ти дов ја да се видам со него, син ми има испит за полагање на факултет. Зари ти, бе, сине, бруте, си викам со Ташњаревиќ, а? И си го фатив патот, да ви кажам, за Шведска.